Дани Димитровска и нејзиниот бенд во саботата официјално ја отворија летната дискотека Аква. И покрај врнежливото време, голем број граѓани ја посетија дискотеката и се забавуваат до раните утрински часови. Со неколкуминутен огномет официјално од саботата започна да работи дискотеката, која младите кочанчани со нетрпение ја очекуваа, за да има каде да се забавуваат во летниот период. Во луксузен стил со реновирани шанкови, кафетерија, од ова лето Кочани навистина се искачи на врвот со најдобрата летна дискотека, која се надеваме дека ќе примами и многу луѓе насекаде од државата да ја посетат и да уживаат во богатата програма која ќе ни ја понудат за летниот период. Покрај дискотеката во неделата започна со работа и летниот базен, кој ќе биде отворен секој ден од 10 до 20 часот. Репертоарот за дневната шема нуди настапи на различни музички групи, сосема различна атмосфера за разлика од секојдневната во трговскиот центар. Ова лето со подобрувањето на ноќниот живот во Кочани се надеваме дека ќе примамиме многу граѓани од други градови од државата кои ќе дојдат во Кочани и ќе бидат дел од убавата атмосфера која ќе ни ја понуди дискотеката и градскиот базен.